Почитувани граѓани, почитувани новинари. СДСМ, како партија носител на извршната и законодавната власт, преку законски решенија создаде услови за независно и професионално правосудство. Со Законот за јавно обвинителство се оформува независен обвинителски систем, преку кој се отвора патот за судска завршница на сите предмети покренати од Специјалното јавно обвинителство кои се во судска постапка. Дополнително, со законот се создадени услови да се продолжат активностите на јавните обвинители во врска со десетина случаи кои произлегуваат од нелегалното прислушкување и кои се во фаза на истрага. Со ова, почитувани граѓани, се докажува дека извршителот Христијан Мицкоски не успеа во намерата да го заштити неговиот ментор, побегнатиот криминалец во Будимпешта, Никола Груевски, и другите сопартиици кои допрва ќе се соочат со обвинение. Тоа се предмети во кои како осомничени се појавуваат функционери на ВМРО-ДПМНЕ. Досието Моќник, во кое е осомничен Антонио Милошовски, предметот Актор, во кој за одговорни се сметаат Никола Груевски и Миле Јанакиевски. Понатаму, случајот Империја, во кој осомничени се Орце Камчев и Сашо Мијалков. Предметот Друмарина со Силвана Бонева, досието Пациент со Бујар Османи, како и други случаи кои имаат шанса да завршат со обвинителни акти и судски пресуди. Сега е појасно зошто ВМРО-ДПМНЕ силно се противеше на законот и зошто беше во мисија да го заштити својот и криминалот на Никола Груевски. Затоа СДСМ маршираше за правда, затоа што од наша страна се исполнети сите услови за брза и ефикасна завршница и на судските постапки и на започнатите истраги. Сега на ред е правосудниот систем кој мора да заборави на 11-годишната режимска пракса кога функционираше под закани, нарачани притвори и телефонски пресуди. Сега никој ништо не им може на судиите и на обвинителите. Ние, како одговорна и демократска власт, јавно им укажуваме дека никогаш за ниту еден предмет нема да се јавиме и да им сугерираме да судат спротивно од законите во нашата држава. Ги охрабруваме и судиите и обвинителите да ги спроведат сите закони кои се донесоа во изминативе две години, а кои значат реформа во правосудството. СДСМ создаде законски услови да завладее правдата и правната држава. Затоа сега е ред ослободените обвинители и судии, според словото на законот и според материјалните докази, да ги убрзаат сите започнати постапки. Ви благодарам.